бевте свесни сношти дека во тоа што се случи театарот кој ни го сервираше нарочито Демократската унија за интеграција завчера преку Агим Шакири, сношти преку Талат Џафери, во неможност под наводници да ја држи седницата, истиот председател кој сте сведоци не му сметаше кога се избра на 27 април председавач на собранието без микрофони да го тера процесот кој е предвиден со правилник. Сношти се гледаше и јасно беше дека е добар актер и не е свойствен веќе и да го држи имиджот на првиот председател на собранието Албенец. Не го заслужува. И тоа го кажувам јас, што и со крв го платив неговото избирање за председател на Република Северна Македонија. Повеќе е јасно дека и владата веќе нема морален кредибилитет. За да владе, бидејќи го имат изгубено она најосновното што го ветуваше пред граѓаните. А тоа е правна држава. Конечно, со настаните што се случија вчера, тој е удир врз надежот за правна држава во ова држава. Тој е удир врз секој обид за да се врати правдата. Сведоци сте дека ова мнозинство многу лесно се прават заедно кога треба да се амнестира криминалот и корупцијата. Сите сте сведоци и знаете за колку време се изгласа законот за амнести. Сите знаете колку пратеници доби. Е, тогаш не се работеше за да се раѓа правдата и да се врати правдата и да воспоставиме правен систем. Него се работеше за закон кој ќе го продолжи она неправда која низ години се случува во Република Македонија, Северна Македонија, секогаш. Па затоа, ако има трунка морал, мислам дека правото треба да им се дава на граѓаните на Република Северна Македонија да се прогласат одма воренди избори и правдата може да ја вратат само граѓаните преку директни избори. А повеќе е јасно е. Јас не верувам дека мотив има само Талат Џафери за да го заштити Трајко Велјановски. Значи, цело ова сценарио е направено од страна на ДУИ. Во време кога се дебатираше за уставните измени, Буер Османи сакаше да зборува за некои продолжени раци. Ама јас уште тогаш скренав дилема дали се работи за пружена рака од надвор или дали се работи за фатена опашка од негде. Нели? ДУИ е политичка партија од стариот режим, која е врската помеѓу новиот и стариот режим, и мотивите за да го заштита Трајко Велјановски можда се многу бројни. Многу се фатени во корупција и во криминал, ама ако имаме предвид дека Трајко Велјановски вчера иницијативата за одземање на имунитет беше заради настаните на 27 април, можда и за 27 април имат нешто да скријат. Тоа треба тие да одговарат. Ако веќе по изјавите што ги има дадено, не знам, само да се сетиме, Талат Џафери знаел дека ќе имат, да ќе се случи тоа што се случи на 27. Агим Нухиу, министр за внатрешни работи, ништо не знаел и шетал да го бара кризниот штаб, според негови изјави, нели? И Алија Медин не беше присутен ден. Сега се надевам дека заедно ќе го вратиме правниот систем и правната држава. Еден ден, јас пак верувам,
дека колку и да сакат да се кријат и прикријат, вистината еден ден ќе излезе на виделина. И затоа овие се само сигнали дека сакат да се заштитат меѓу себе.